Мандатот на пратеникот му престанува со денот на настанување на случаите од ставот 1, точки 2, 3, 4, 5 и 6. Значи и точката 3, која што е случај на инкомпатибилност, е спомената изрично. И слушайте што вели. А собранието тоа го констатира на првата наредна седница. Ова е првата наредна седница, после верификацијата на мандатите. На 4. јуни имаме поднесено како пратеничка група барање, врз основа на сите овие членови, дека на пратеникот Талат Џафери треба, согласно одлуката за верификација на ова собрание, да се констатира престанок на неговата функција. Тоа значи без расправа, со прост премин, согласно деловникот. Моето процедурално обраќање е зошто вие, како претседател на собранието, кој по устав и по закон е задолжен за примена на деловникот, не ја ставивте како точка на дневен ред престанокот на мандатот на пратеникот Џафери поради неспојливост на функцијата премиер и пратеник. Ви благодарам.